od tvoje strane i tvoj predvid, od kada tuka, away from here, što se veli po angleski? Каде понатаму, се обидуваме, бидејќи не сум сама, се разбира, ова е наша заедничка и успехот на референдумот, односно фактот дека тој не успеа, ние успеавме како бойкотирам, покажува дека пред себе имаме, јас тоа го нарекувам, два Голијата. Ние сме Давид, ние сме народот. Пред себе имаме два моќни непријатели. Првата работа е да го победите стравот во себе и да сватите дека без оглед што сте вие мали и немоќни и немате некој бекап, ниту финансии, ниту сили што ве поддржуваат, дека можете да обстоите. Таа поучна приказна, веројатно треба да си ја читаме за Давид и Голијат. Двата Голијата се едниот и домашниот. И под домашен мислам на политичката елита, на медиумската елита, за жал и академската, интелектуалната, која во голем дел е на таа страна, која продава пропаганда и убедува дека сето ова е вредно за жртва и дека ќе ни се врати во вид на благосостојба. Другиот Голијат е оно што веќе го именував, како Вашингтон, Брисел, Берлин и така натаму, значи центри на моќ, кои имаат што да добијат од целава оваа игранка. Оно што е мое лично мото е дека мора да се искористат сите креативни облици на граѓански ненасилен отпор, затоа дури не треба ни да сме многу паметни и итри, затоа што токму на таков начин, со тие методи, шарената револуција до некаде успе. Некој ќе рече да, успеја, ама зад себе го има едниот Голијат, па и другиот. Ние исто така, дури иако немаме, велам, некој зад нас, ги имаме тие методи. Значи, тие се веќе испробани. Оно што шарената револуција го направи, го правеше буквално од прирачници. Па сега знаете како вика нашиот народ, стапот има два краја, ако можело така, се може да, само да ја свртиме приказната. Тоа ќе бара посветеност, тоа бара принципиелност, бара кохезија, бара национална кохезија. И мислам дека првиот чекор е тоа. Вториот чекор е искористување на буквално сите институционални правни механизми за да овој процес, преспански процес, не тече така мазно, без оглед што ги купија пратениците, ги застрашија, го обезбедија тоа. Мислам дека ние се уште имаме неколку начини да им влеземе во приказната и на тој начин да ги држиме институциите зафатени со, знаете, како на некој што ја работи со тоа работа, како некој му пречи. Еве, сликовито да го кажам дека ние сме некои како здодевни комарци или инсекти што пречат од надвор, па некој постојано мора да мафта. Ние мораме да ги натираме институциите да се занимаваат со нас, со нашите идеи, со нашите акции. Што значи, бойкотот беше на пасивен начин, седиме и ги игнорираме, им праќаме порака, сега мораме да бидеме проактивни. Сега ние сме тие што ќе речеме доста беше седење, сега можеме да преземеме разни мерки. Морам јавно и ве да кажам, и тоа сум се обидувала да го кажам на повеќе начини, дека и носителите на власта, оној дел барем, односно политичките фактори да ги наречам, кои имаат свои ингеренции, мораат малку да се вратат на уставот, на законот, на деловници во собрание и така натаму, па да употребат дали филибастерин, дали паралелни иницијативи. Значи, секој мора својот дел да го прави. Тоа што можат пратениците во собранието, не можам јас, бидејќи сум надвор, меѓутоа јас можам нешто друго. Така што, ако се искоординираме, и ова е последниот момент, ова дури не знам дали е 5 до 12, или може би 12 и 5, меѓутоа роковите се очигледно флексибилни дури и кај преспанскиот договор, па таму стои рокот крај на 18-та, јас очекувам дека тие ќе мора да направат некој анекс на договорот, затоа што експлицитно стои датумот, ќе мора да го продолжат, така што и ние добиваме на време и без оглед на исходот. Во моментов, ако мене лично ме прашувате, ми се чини борбата е единствениот одговор, дури и да бидеме поразени. Ова го правиме за себе, ова го правиме за собствениот интегритет, совест
историска одговорност, дури ако еден ден и напише некој нешто и за, остане запис, дека имало луѓе кои не се согласувале. Мене ми е поважно да ние бидеме на таа страна, отколку да бидеме оние кои го преспале овој момент, кои биле манипулатори, кои биле конформисти, опортунисти, профитери и слично. Ова е момент во кој навистина секој од нас мора да реши која е неговата морална позиција по ова прашање.